здравствените проблеми треба да предизвикаат потенцирано наше внимание. Сушност, нашето нецилосно внимание може да биде главен причинител на последователни медицински состојби на кои е потребен период на лекување. Органика денес ви го представува процесот на детоксикација и благодетите од истиот. Зошто? Затоа што детоксикацијата не само што ќе ви помогне да се заштитите од болестите, туку и ќе ви ја врати енергијата, позитивноста, одмореноста, кои некаде во секојдневните обврски ги загубивте. Детоксикацијата всушност представува прочистување на крвта, одстранување на токсични материи, токсини од крвта преку црниот дроб, каде истите се обработуваат пред да бидат исфрлени. Телото ги елиминира токсините преку бубрезите, цревата, белите дробови, лимфата и кожата. Симптоми кои најчесто укажуваат на потребата од детоксикација на организмот се замор, депресија, раздразливост, алергии, иритирана кожа, кеси под очите, нагло губење или добивање килограми, главоболка, намалена концентрација, вртоглавица, болки во мускулите и зглобовите, проблеми со варењето, со кожата, ново случај и менструалната потешкотија и конфузија. Здравјето значително се подобрува при процесот на детоксикација, кој е препорачен кај секој индивидуа барем еднаш годишно. Откажувањето од кафето, алкохолот, газираните напитоци и цигарите, примената на постот преку кој се достигнува стабилност, сигурност и самодоверба, длабокото опуштање и квалитетен одмор, изложеността на сончеви зраци, но и позитивните мисли, се дел од процесот за чистење на организмот. Органика денес целосно се посветува на процесот на детоксикација на организмот. За етапноста на истиот, значењето и придобивките, дознаваме од разговорот воден со доктор Драгица Занделовска. Процес детоксикацијата е процес на чистење на телото. Во суштина, тоа е елиминација и трансформација на токсините кои што ги имаме во нашето тело. Меѓутоа, многу специфичен процес, затоа што во суштина нашето тело има доволна мок само од себе да се чисти, ендогено, меѓутоа ние тоа треба да го правиме со храна. Значи, детоксикацијата е во суштина комплициран процес, бидејќи во текот на нашето живење ние сме обкружени со еден куп токсини. Дали тоа се тешки метали, дали тоа е радиоактивни елементи, различни паразити, различни бактерии, вируси. Имаме храна која што внесуваме во секојдневието, која што практично е оптеретена со еден куп химикали и така натаму. Значи, токсините буквално се создаваат во нашето тело, во текот на нашето живење. Значи, тоа е тој онај метаболички отпад кој што го имаме во нашето тело. Меѓутоа, мораме да сватиме дека и екзогено ги внесуваме. Затоа необходно е, ако сакаме нашето здравје да го задржиме на едно повисоко ниво, повремено во текот на една година да се извршуваат режими на чистење или на детоксикација. Так, да направиме уште на самиот почеток поделба помеѓу трајна детоксикација и помеѓу она периодична. Периодичната во суштина би требало да се прави во текот на годината и тоа не повеќе од два пати. Обично ја правиме при завршување на летото и почетокот на есента и втората детоксикација ја правиме пролет, кога ќе дојде и кога ќе имаме доста зелено, за да можеме да го исчистиме нашето тело. И во суштина, според мене, тоа е еден од најдобрите начини на чистење на телото. Како паралела, сушност може да се споменат овде и постите, пошто ние сме христијани, ако видите кога се ставени постите во текот на една година, големите пости, токму се во овие периоди. Значи, периоди кога имаме доста алергени, периоди кога имаме храна во суштина со која што можеме да го исчистиме нашето тело. Меѓутоа, јас сепак ја кажам, кога било кој од нас планира да прави детоксикацијски режими, тоа секако треба да го направи под контрола на стручно лице,
бидејќи детоксикацијата во суштина е исто така процес кој што треба да се издржи. Значи, зависно од тоа со каков индивидуа или со каков клиент ние треба да работиме. Значи, за да не бидам погрешно сватена, ако вие имате голема телесна маса и имате доволно масно ткиво, самите токсини едноставно ги обожаваат адипоцитите. Значи, токсините се сокриени буквално во масното ткиво. Многу често слушаме, имам целулит. Целулитот не е ништо повеќе, освен токсини скриени во масно ткиво. Така да, ако решите да одите на некакви третмани за ослободување од тој целулит или треба да направите некаков детокс на вашето тело, тогаш на вистина треба да се прави внимателно, затоа што во суштина вие имате процес на ослободување на тие токсини, на нивно елиминирање, на нивна неутрализација, на нивна трансформација. И во таков случај може да се случи, ако тоа не го правите правилно како треба, да се направите автоинтоксикација, значи нагло ослободување на токсините во вашето тело, и наместо да добиете една подобра здравствена состојба, вие ќе имате покачена телесна температура, нема да се чувствувате лагодно, ќе бидете уморни, ќе немате енергија и така натаму. Значи, во суштина, немаме некаде околу 3 до 4 килограми таков метаболички отпад кој што треба да го изсврламе. Меѓутоа, луѓето мислат дека детоксикацијата се прави само преку цревата, што не е точно. Значи, детоксикацијата, вие за да имате правилен начин на чистење на вашето тело, вие треба да имате правилна исхрана, треба да имате добра детоксикација и треба да имате добра регенерација на телото. Значи, тоа е клучот на нашето здравје. И затоа, кога ја правиме детоксикацијата, тогаш треба да ги вклучиме сите органи кои што природно учествуваат во процесот на нашето чистење. Значи, тука не е само гастроинтестиналниот систем, вклучувајќи ги, значи, цревата, тинкотата, белата и така натаму. Треба да се вклучи кожа, треба да се вклучи, да се вклучат белите дробови, треба да се вклучи уринарниот систем и треба да се вклучи лимфниот систем. За лимфниот систем е многу важно, значи токму во тој процес на детоксикација да имаме малца физичка активност, раздвиженост. Затоа што во суштина лимфата нема помпа, за да вие ја предвижите таа лимфа и преку низе да ги сврлеме токсините, ние мораме да бидеме малку физички активни, за да можеме да ја предвижуваме и правилно ги елиминираме токсините. Во обратен случај, вие ќе добиете само едно кружење на токсините во нашето тело и многу поголемо оптеретување. Кога споменувам гастроинтестинален тракт, не мислам само на дебелото црево и на цревата воопшто. Тука треба да се спомне и црниот дроб. Црниот дроб е токму фабриката во нашето тело, која што учествува во неколку фази на детоксикација, и фаза 1 и фаза 2, каде што треба да дадеме една добра подршка во фаза на детоксикација. Колку денес луѓето се во заблуда со детоксикацијата, како што ги споменавме постите? Значи, одбирање само на одреден вид на исхрана, која што сами си ја креираме. Колку е важно да се побара совет од стручно лице, кое што ќе ги насочи, дека сушност не само одбирањето на одредена постна храна ќе направи детоксикација на својот организм? Многу внимателно треба, особено во фазите на детоксикација. Значи, најчесто се ослободуваме од животински протеини. Во таква ситуација го исклучуваме месото, ги исклучуваме млекото и млечните производи, ги исклучуваме јајцата. Меѓутоа, мораме да сватиме дека протеините и такако се важни во фазата на детоксикација, меѓутоа не сега протеини од животинско потекло, туку вклучуваме протеини од растително потекло. Меѓутоа, имаме есенцијални протеини, значи аминокиселини, есенцијални кои што мораме да ги внесуваме преку уста, тие не се синтетизираат во нашето тело. За да вие не направите проблем во фазата на детоксикација кој што ќе правите 15 дена, понекогаш ни треба и 30 дена, значи можеме да имаме краткотрајна детоксикација, меѓутоа може да биде и долготрајна детоксикација. Во таков случај мора многу внимателно да биде направено вашето мени во текот на денот. Затоа што да речеме гравот или леќата или грашокот кој што се намирници полни со растителни протеини, овде може да се вклучи и наутот, може да се вклучат и костените кои што исто така изобилуваат со протеини, меѓутоа ги немаат полните протеини. Тоа е проблемот за разликата од протеините од животинско потекло. Во таков случај треба да направиме правилна комбинација, внесување на сложени јагни хидрати
кои што ќе се одржат одредени семиња внатре во нив, за да можеме да ги надополниме есенцијалните аминокиселини кои што нам ни се потребни во суштина за правилно функционирање на имунолошкиот систем. Вашите, да речеме, антитела се протеини, хормоните исто така се протеини, затоа необходно е тој процес на детоксикација да биде со растителни протеини, меѓутоа правилно искомбинирани, за да вие ги внесете сите есенцијални аминокиселини во текот на денот. Е, затоа е потребно тоа да го прави стручно лице, а не сами да одбираме некакви диети кои што ќе ни служат за прочистување и така натаму. Многу често случам, да речеме, прочистете го вашиот црн дроп, и луѓето многу често тоа го прават со епсонова сол, многу често го прават со масло, маслиново масло, па со некој лимонов сок и така натаму. Вие не можете да ги скокате одредените фази на детоксикација. Детоксикацијата оди во фази. Значи, треба да ги счистите цревата. Треба да го исчистите црниот дроб, треба да ги исчистите бубрезите. На почеток треба да направите фина алкалинизација од 7 дена. На крај пак се завршува со алкалинизација и тоа е еден краток период со кој што го чистиме нашето тело. Ајде да речеме некаде од месец дена, ако ги земеме сите фази. Меѓутоа, да не заборавиме, ние ги чистиме цревата, да речеме, со нерастворливи влакна. Затоа внесуваме храна која што е богата со влакна во тој период или во таа фаза. Меѓутоа, треба да ги исчистиме и клетките, а клетките не се чистат со нерастворливи влакна, туку токму тогаш во таа фаза внесуваме растворливи влакна. Треба да го исчистиме телото од присуство на паразити, треба да го исчистиме телото од различни метаболички отпади и на крај да работиме на регулирање на флората во вашите црева, значи едноставно да завршиме со некаква регенерација и тој процес да добие една целина. Најчесто кога ќе споменеме детоксикација, поврзуваме многу течности кои што треба да ги внесеме во нашиот организам, мислејќи дека така ќе го исчистиме нашиот организам. Колку течности се дозволиви или препорачливи во овој период на детоксикација и кои се всушност тие течности? Секако, на вистина се внесуваат доста течности, затоа што во суштина нам течностите ни требаат не само за хидратација на телото, туку ни требаат правилно да ги исчистиме тие токсини. Меѓутоа, кои видови на течности? Дали тоа ќе биде само вода со која што вие ќе го перете, условно кажано, вашето тело? Овде се внесуваат и одредени типови на сокови во одредени фази. Значи, можеме да внесуваме калиумови смеши, тоа е тип на сок од зеленчук кој што се подготвува од спанак, од целер, од моркови и така натаму. Тоа е во фазата на алкалинизација. Понатаму внесуваме други типови на сокови, зависно од тоа што ќе чистиме. Ако го чистиме црниот дроб, многу често внесуваме сок од цвекло. Ако ги чистиме цревата, внесуваме одредени типови на салати, кои што ги внесуваме во одреден временски период. Фазата на детоксикација не се прави само со внесување на течности, се прави и со одреден тип на храна, меѓутоа, исто така се прави и во одреден временски период во текот на денот. Ние имаме биолошки часовник, имаме биоритам. Нашето тело има фази на акумулација на храна, има фази на елиминација на храна и токму треба да се запазат тие временски периоди кога ќе ги внесуваме. Затоа што белите дробови се чистат во текот на спењето. Фазата на чистењето на црниот дроб започнува некаде околу 4 часот наутро, трае некаде до 11 часот наутро. Затоа е многу битно во кој ден од денот, односно во колку часот вие ќе доручкувате, кога ќе испиете водата или кога ќе испиете алкална вода со некаков лимонов сок и гјумбер и така натаму. Значи, сето тоа треба да биде распределено во одредени термини во текот на денот, ако сакате правилно да го исчистите вашето тело. Каков е алармот кога нашиот организам му е потребна итна детоксикација? Алармот. Различни симптоми можеме да поврзаме со интоксикација. Значи, многу често може да се појавуваат главоболки. Многу често се појавува надуеност во телото. Многу често се појавува, ко знаете, она, работам исто како порано, меѓутоа немам доволно енергија да го претуркам денот. Некако ми снемува енергија уште во 11, во 12 часот. Па потоа, потешки симптоми може да се појават одредени болки во гастроинтестиналниот систем. Меѓутоа, најчесто се врзува тој синдром на хроничен умор. Па уште, ако имаме присуство на алергии,
тука и такако треба многу почесто да се вклучуваат фазите на детоксикација. Се повеќе сме сведоци дека нашите деца се почесто во порани години фаќаат алергија на лактоза, на казеин, на глутен и така натаму. Така да неминовни се тие процеси на чистење на нашето тело. Но пак ќе кажам сепак внимателно, затоа што ние во тој период пак треба да внесеме се во одредени дози, се со цел да можеме да го исчистиме нашето тело. На самиот почеток кажав дека процесот на детоксикација всушност е вдахнување на живот на нашиот организам. Колку тоа на вистина е така? Што се случува откако организмот детално ќе се прочисти со правилна детоксикација? Во суштина, вие можете веднаш да го видите тоа, кога ќе се погледнете во огледало. Првиот знак би бил почиста кожа, поубав тен. Ќе имате повеќе енергија, ќе имате повеќе сила. Нема да го имате тој синдром на тешки нозе кога станувате наутро. Многу често луѓето знаат да се жалат дури и на болки во крупните зглобови. Но пак ќе кажам, кога се чисти одредено тело, претходно треба да знаеме дали имаме присуство или отсутство на болест. Може да се случи одредени луѓе да имаат песок или каменчиња во жолчната киса или песок каменчиња во бубрек и така натаму. Многу внимателно треба тоа да се прави, затоа што со одреден избор на храна вие можете да ги потерате тие каменчиња во фазата на детоксикација. Па во таков случај може да биде и проблем, затоа што некоја каменче може да се закуче во колебдугот или горе во чашката на бубревот и така натаму, па да се направите дополнителни проблеми. Затоа е многу битно тој процес на чистење да се води од стручно лице, тие етапи да се работат етапно, дали тоа ќе биде по 3 дена или ќе биде по 7 дена, кои типови на чаеви ќе се вклучуваат во одредена фаза, кои типови на сокови ќе ги вклучуваме. Затоа што ако вие внесувате сокови кои што се богати со оксалати, кои што ќе ви ги носи целерот, кои што ќе ги носат спанаќот, а вие имате проблем, да речеме со каменчиња во бубрек или во жолчно кисе, во таков случај детоксикацијата може да отиде и во несакана насока. Затоа велам, треба прво да се разговара, треба да видиме што сакаме да постигнеме со фазата на детоксот, до кога ќе го тераме тој детокс, колку време, кои типови на чаеви ќе се вклучат и кои типови на сокови ќе се вклучат во целата таа приказна. Кажавме дека овој процес знае да трае по неколку месеци, дали овде наоѓаат простор и време и суплементите? Да, секако. Значи, зависно од тоа каква подршка. Да речеме, многу често во фазата на алкалинизација се даваат јачменова трева, се дава пченична трева, се даваат додатоци во исхраната, како што и хлорофилот. Бидејќи во таа фаза самиот хлорофил може да ни даде една добра подршка во чистењето на не само на цревата, туку и за паразитите, и за бактериите и така натаму. Значи, вие за да дадете една подршка на вашиот имунолошки систем. Многу често луѓето велат, мене ми е слаб имунолошкиот систем. Да, меѓутоа вие не можете да дадете подкрепа на имунолошкиот систем ако вашето тело не е исчистено. Затоа прво треба еден детокс да се направи, па после да го модулираме имунолошкиот систем. Значи, треба да ги исчистиме клетките, треба да се вклучат одредени суплементи кои што имаат антиоксидативно дејство. Значи, зошто вклучуваме антиоксиданси? Па вие во фазата на детоксикација ослободувате токсини. Ние, како тело, имаме доволно ендоген капацитет, меѓутоа некој повеќе, некој помоце, за да може да се избори со тие слободни радикали кои што се создаваат во поголем број кога ја имаме фазата на детоксикација, меѓутоа мораме да имаме нешто со што ќе ги блокираме. Што ако вашето тело има ендогени ензими кои што се антиоксидативни, меѓутоа во помала концентрација и не може да ги блокира тие, да речеме, токсини кои што се создаваат во таа фаза кога ги елиминираме или трансформираме. Во таква ситуација ние треба да вклучиме некои антиоксидативни, да речеме, антиоксиданси или суплементи кои што практично ќе ги блокираат тие слободни радикали. Е сега кои, пошто имаме брдо од антиоксиданси кои што може да се вклучат во одредени фази. Тука може да биде цинкот, може да биде витаминот С, пред се може да биде коензим Q10, кој што за мене е еден од најблагодарните, затоа што тој работи на ниво на митохондрии, значи може да е помени клетошната мембрана. Имате алфа-липоична киселина, значи
еден од најмокните антиоксиданти, имате витамин Е и така натаму. Затоа тука е улогата на стручното лице, кој што правилно ќе ви каже во кој момент и во која фаза вие треба да одлучите одреден тип на антиоксиданс. Да речеме, кога го чистиме црниот дроб, вие во таква фаза вклучувате подршка. Дали тоа ќе биде чајче од коприва, или ќе дадете чај од млечен трн или зеле марин, или ќе дадете малце повеќе, да речеме, гроздов сок или суплементи кои што ќе дадат подршка на црниот дроб, типот на витамин С или Б комплекс, Б витамини и така натаму. Значи се се вклучува во одредена фаза, се со цел да му се помогне на одреден орган на кој што се прави таа детоксикација, за да може полесно да ги истурка и да ги елиминира тие токсини. Така, значи, да. Се извинувам, да. Ако, да речеме, земете предвид дека ние во текот на нашето живење внесуваме 50 до 70 тони на храна. Значи, замислете колкаво оптеретување ние правиме со храната која што ја внесуваме во текот на нашето живење. Е, сега, ако на сето тоа го додадеме дека постојат некаде 20 до 22 групи на адитиви, кои што се донаваат во храната, што да им биде бојата подобра, што да биде подолг рокот на трајање, што некои засилувачи на вкус и така натаму. Конзервансите се само една група. Ние често се лепиме на намирници кои што пишува не содржи конзерванси. Тама не содржи конзерванси, ама конзервансите се само една група од адитиви. Па имате бои, па имате вештачка засладувачи, па имате згуснувачи, па имате стабилизатори. Сето тоа се плюс, плюс, плюс. Е сега, ако внесуваме 50 до 70 тони на храна, замислете колкава би била бројката на адитиви во текот на нашиот живот, кој што ја внесуваме преку храната. И сега ние велиме, знаете, тие се безбедни за наша употреба, тоа не е проблем. Да, безбедни во мала количина. Затоа што испитувањата се прават во мала количина, се безбедни и не можат да направат проблеми. Меѓутоа, ако ги соберете во континуитет колку ние сме ги внеле преку исхраната, ние ќе дојдеме до едно многу големо оптеретување на нашето тело. И уште замислете на сето тоа да не правиме чистење или детоксикација. Па еве ви го откаде ќе дојде тој оксидативен стрес и после понатаму кој што, ајде да кажеме, ќе имаме тригери, еден куп кој што ќе бидат причинители на појава на еден куп хронични заболувања, вклучувајќи го дури и карцином. И еве откаде доаѓа, откаде доаѓаат болестите. И затоа велиме, медицината оди напред, меѓутоа болестите се почесто се јавуваат некако многу порано, значи веќе не се јавуваат толку покасно како порано. Меѓутоа видете каква храна јадеме, за разлика од тоа каква храна јаделе нашите предци, значи храна која што е оптеретена и со адитиви и со конзерванси, па сега во поново време и за жал со генетски модифицирани. Значи да разграничиме, ако велиме дека ние се храниме здраво, вежбаме, сме активни, тоа е сосема до друг сегмент за разлика од детоксикацијата. Во суштина да, значи ако храна која што е добра за вас не значи дека ќе биде храна добра за мене. Храна што е здрава за вас не значи дека ќе биде храна здрава за мене и тука се лимитациите. Во претходните емисии зборувавме исто така за генотипот. Еве приказката зошто да бирате одреден тип на храна. Токму храна која што ќе биде добра за вас, храна со која што ќе го исчистиме вашето тело, храна со која што етапно ќе чистиме и кожа, значи кога чистиме кожа или кога чистиме бели дробови, тука веќе влегува и дишењето како процес на чистење. Значи кога чистиме кожата, веќе земаме одредени типови на четки кои што се содржат со од одредени или направени од природни влакна, па имаме начин на тоа како се чисти кожата во текот на вашата хигиена, на вашето бањење или туширање, на каков начин вие да ја чистите кожата. Тука влегуваат одредени купки кои што ќе ги направиме со морска сол, со гјумбер, со одредени типови на чаеви. Се со цел да дадеме подршка на сите органи, како што кажав предходно, кои што учествуваат природно во фазата на детоксикација. И знаете што, да не заборавиме уште нешто, оно што многу често го зборувам и мислите се токсини. Значи, лошите мисли исто така се токсини. Значи, една треба еден позитивен пристав према се, не само према исхраната која што вие ја внесувате во текот на, како да кажеме, на фазата на детоксикација, него едноставно едно позитивно размислување за да можеме буквално да се ослободиме
од многу токсини. Така, зборуваме за природен начин на детоксикација, но во денешницата сме свесни за оние таблети на брза детоксикација. Каков е вашиот став во однос на ова? Брза детоксикација не постои. Значи, според мене, ако го земеме целото тоа оптеретување, стресот, динамиката во нашето живење, и со колку токсини ние сме оптеретени во текот на еден ден, во текот на една година, вие не можете да направите брза детоксикација. Со брзата детоксикација можете да направите само проблем, а тоа ќе ве однесе во интоксикација. Значи, оно што е многу битно, етапно да се прави детоксикација. Не постои волшебна таблета која што вие ќе ја проголтате и ќе направи добра детоксикација. Значи, во една фаза треба да имате пиење на алкална вода. Можете да користите различни магнетни стапчиња кои што ќе ја магнетизираат водата која што вие ја пиете. Меѓутоа, морате да користите чиста храна, морате да користите одредени типови на сокови, морате да користите одреден тип на исхрана која што е добро избалансирана, се со цел да ги чистите и цревата, како што кажам, меѓутоа да ги исчистите и клетките, а за тоа ќе ни требаат одредени типови на алги, на приправки, на глина за внатрешна употреба и така натаму, за да дадеме подршка и да можеме тој процес буквално да го издржиме на нозе, меѓутоа да дојдеме до саканиот резултат. Правилно да го исчистиме нашето тело. Во медиумите често се пласираат и оние здрави совети, исчистите го организмот за 3 дена со помош на пиење на овој пијалок или со јадење на само одредена храна. Дали ова има барем еден позитивен ефект или само луѓето се во заблуда? По суштина можам да кажам дека бубризите можат да се исчистат од 3 до 5 дена со пиење на одредени типови на сокови. Меѓутоа, да кажеме дека во 3 дена со пиење на некаков волшебен напиток или со некаква течност или не знам што, вие ќе направите чистење на вашето тело, за мене е заблуда. Значи, детоксикацијата, како што кажав, е процес на елиминирање и трансформирање и неутрализација на токсините. И вие треба да ги исчистите сите органи во вашето тело и да им помогнете на органите кои што се влезени или вклучени во фазата на детоксикација. Со волшебен напиток по 3 дена нема да успееме да го направиме. И оно што сите нас не интересира, колку детоксикацијата помага во процесот на слабење или пак намалување на тежината и на масните наслаги, на контролирање на тежината. Така, тоа е и поентата. Значи, детоксикацијата навистина ќе помогне со тоа што ќе ги елиминираме токсините. И како што кажавме, тие, тој метаболички отпад кој што се складира во нашето тело, некаде тежи од 4 до 5 килограми, зависи од индивидуа до индивидуа. Тоа е различно. Меѓутоа, детоксот и такако ќе помогне да можете вие да се ослободите од токсините кои што се блокирани во вашето масно ткиво. Значи, и помага исто така во процесот на слабење. Значи, и во фазата на детоксикација вие секако ќе изгубите одреден број на килограми, но не по цена на вашето здравје. Значи, и кога се прави во суштина детоксот, го користиме за да ги елиминираме тие токсини. Меѓутоа, правиме и одредени типови на чорби, правиме во таа фаза одредени типови на напитоци кои што вие ќе ги внесувате во текот на денот, се со цел да го исфрлиме вишокот на течности во вашето тело. Меѓутоа, пак ќе кажам, треба да се внимава да не се направи дисбаланс на електролитите во вашето тело. Значи, детоксикацијата не треба да се свати како процес каде што вие ќе го исперете вашето тело. Не треба ние да го испереме, ние треба да ги елиминираме токсините, меѓутоа треба да внесеме и доволно електролити за да не се направи тој дисбаланс. Не е само моментот пите чај од Макданос како диуретик за да можете да ги исфрлите вишокот на течности добро, ќе го исфрлиме екстрацелуларната течност вишокот, ќе го трнеме, меѓутоа што ако направиме електролитен дисбаланс во таа фаза. Затоа треба да се внесуваат буквално одредени типови на намирници, чаеви и течности во одредени фази. Да речеме, во таквата фаза многу често знам да дадам да пијат ладна вода. И ладната вода не ја давам туку така, меѓутоа не наутро, затоа што наутро можете да направите и контракција на дебелото црево ако ја спиете ладната вода. Меѓутоа пак,
Ако ладната вода ја внесете меѓу обраци, тогаш 40 калории ќе потрошите на една чаша ладна вода, затоа што на телото ќе му треба доволно енергија да ја загрее и така натаму. Така да има одредени моменти, одредени, да речеме, вежбања или физички активности кои што се вклучуваат во одреден тип на денот, дали тоа ќе бидат кардио вежби, дали ќе бидат вежби кои што ќе ни дадат малце поголема мускулна активност со цел да ги согориме шегерите кои што сме ги внеле со текот на исхраната. Меѓутоа и ладната вода во одредени фази за да можеме да согориме и дополнителни калории, некаде околу 40. Значи да потенцираме, не можеме претходно да го превенираме нашиот организам, користејќи или задржувајќи се на одреден вид на исхрана, туку самиот процес на детоксикација е задолжителен доколку сакаме да нашиот организам да го исчисти. Да, во суштина е така, затоа што не постои, како да кажам, вие со текот на дишењето, еве сведоци сме на загаден воздух, со текот на дишењето или со храната внесувате доста тешки метали, кои што се складираат што во коскенот кево, што во бубрези и така натаму. Значи, треба да најдете точно одредени намирници кои што ќе ги блокираат нив, некои хелатни агенци кои што буквално ќе го врзат, дали тоа ќе биде олово, дали ќе биде кадмиум или што и да е од тешките метали, кои што се патогени, кои што практично со некакви приправки ќе ги врземе за да ги сврлиме од нашето тело. Затоа е многу битно да одат фазите по ред како што треба, за да можеме правилно да го исчистиме нашето тело. Има некои луѓе се подвргнуваат, да речеме, на детокс програми од типот на јонска детоксикација со ставање на нозите во одредени легенчиња. Меѓутоа, не можете вие да си дозволите во фаза на детоксикација буквално да јадете се и да очекувате дека со некои такви третмани вие ќе ги изгубите некои одредени токсини. Тоа може само да припомогне. Ако гледаме се оно што може да се вклучи во фаза на детоксикација, тука ви вклучува, да речеме, третмани топло-ладно. Метода на ладен чаршаф може исто така да се прави. Сауните? Некои сауните, парните бањи, значи турските купатила, обичните бањи кои што ги имаме на располагање, сите тие може да бидат вклучени во тие фази на детокс програми. Но пак ќе кажам, тука треба да се земе предвид дали ви имате кардиоваскуларни проблеми, дали имате проблеми со хипертензија, дали имате добро срце, значи дали имате попуштени вени. Многу често луѓето заборавајат дека парните бањи или таквите седења во топли купки на луѓе кои што имаат проблем со попуштени вени не им се дозволени. Така да, затоа треба да се земе предвид на почеток секоја детокс програма да биде направена индивидуално. Значи, не постојат детокс програми кои што се универзални. Значи, не смеете има одредени луѓе на кои што не можете да им правите вакуум третмани, затоа што можете да направите проблеми со тоа исто така. Значи, со ослободувањето на еден куп токсини. Ако вие имате клиент кој што има енормна телесна маса, има доста големо масно ткиво, како вие планирате да ја направите таа детоксикација кога одеднаш ќе исклучите, ќе ослободите енормна количина на токсини, па ќе направите проблем со тоа, значи ќе доведете до интоксикација наместо да направите една така фина детоксикација и ослободување на тие токсини. Од вашата пракса, колку е подигната свесноста кај нас токму за овој процес на детоксикација или уште треба да се работи токму на оваа тема? Треба да се работи, меѓутоа има и луѓе кои што го прават тоа. Меѓутоа, сепак мислам дека треба малце да се посвети внимание, односно акцент на тоа дека детоксикацијата треба да се прави во фази, дека треба да се изработи правилно, така натаму. Вие во фазата на детокс има еден куп луѓе кои што одат и прават хидроколон терапија и така натаму. Вие не можете со една хидроколон терапија со тоа што само што ќе го исчистите дебелото црево, па прават различни типови на кризми со масла или не знам што, и да рачунате дека вашето тело е исчистено. Значи не. Значи вие треба да имате комплетен програм каде што ќе почнете и на крај ќе завршите со регенерација. Меѓутоа, до следната фаза на чистење пак треба да имате одредена препорака како ќе ги внесувате по полеко останатите намирници кои што претходно во фазата на детоксот биле исклучени. Затоа што тогаш ги немаме масните меса, ги немаме, нели, јајцата, како што кажат, ми ги немаме млечните производи, вие не можете да ги вратите одеднаш нагласите, затоа што тогаш исто така можеме да направиме проблем. Значи, влегувањето во детоксикацијата како фаза
е една работа меѓутоа и излегувањето од детоксикацијата и внесувањето на другите намирници кои што не биле вклучени во фазата на детоксикација треба да оди етапно. Токму за да не го направите проблемот, односно да не си го доведете здравјето во едно незавидно ниво, сакајќи добро да направиме, ќе направиме проблем.